Почитувани, дозволете ми во името на Централната изборна комисија да ве информирам за досегашниот тек на првите директни внатрепартиски избори кои ги организира СДСМ. Утрово во 8 часот отворени се сите 237 избирачки места во 80 општини. Процесот на гласање тече одлично во сите избирачки места, без попреченост на изборниот процес и без било каков бил застој. Се почитуваат сите утврдени прописи за реализација на првите директни внатрепартиски избори, како и сите мерки и протоколи за заштита на здравјето. Целиот процес е сосема безбеден за здравјето на сите учесници. Од активно регистрираните вкупно 68.999 запишани членови во избирачкиот список, до 12 часот своето право го искористиле и гласале 32.198 членови. Излезноста до 12 часот е 46%. Ќе спомнам неколку примери од различни општини. Прилеп, 54%, Тетово, 47%, Штип, 37%, Струмица, 60%, Ресен, 45%, Карпош, 38%, Ѓорче Петров, 43%, Кисела Вода, 31%, Делчево, 58%, Гостивар, 36%, Битола, 39% и Куманово, 32%. Ова според нас е висок одзив, имајќи предвид дека станува збор само за 4 часа од отварањето на гласачкото место. Гласањето ќе трае до 19 часот и до тогаш ќе бидат отворени сите избирачки места. Вечерва, по завршувањето на целиот изборен процес, Централната изборна комисија повторно ќе се обрати до јавноста да соопшти информација за текот на целиот ден, а потоа и за првичните резултати. Ви благодарам.